Десетина економски мигранти најверојатно новата година ќе ја пречекаат во транзитниот центар на Табановце. Легално не можат да го продолжат патот, а не сакаат да се вратат на јужната граница. Последниве два дена поради блокадата од гевгелиските такси превозници не пристигнал ниту еден воз со бегалци. И покрај тоа, хуманитарните организации и волонтерите се постојано во Табановце со своите донации. Веќе два дена нема бегалци на Табановце. Ние сме од Интернационална црква и донираме облека, кебиња, храна и топли пијалоци, со посебен акцент на децата. 24-часовна здравствена заштита и друга помош на бегалците им пружаат и четирите екипи на Црвениот крст кои работат во две смени. Според лекарскиот тим, последниот месец се поголем број на бегалци со инвалидитет доаѓаат на Табановце, кои Црвениот крст со своји возила ги транспортира до границата со Србија. Највише барат за помош, што барат највише за респираторните проблеми, така прехлада, така настинките, тоа температура, и барат доста облека, кебиња. Во меѓувреме, транзитниот центар постојано се проширува со поставување дополнителни контейнери кои веднаш се поврзуваат со електрична енергија. Сите 40 монтажни објекти и трите шатори се загрејани.